Министерот за локална самоуправа Златко Пирински е задоволен од бројот на општинските апликации за владините пари. Тој изнесе колку апликации се пристигнати, кој ќе одлучува и кога општините ќе знаат кои проекти им се одобрени. Вчерашниот ден го затворивме со апликации од преку 72 општини, со околу 330 апликации за 330 предлог проекти. Практично мислам дека и нема да остане ниту една општина која што нема да аплицира за овие средства. И ова само ни ја потврдува политиката на владата дека навистина на локалните самоуправи им треба помош и интервенција од страна на централниот буџет за да се постави основата, тоест оние проблеми кои што ги имаат со инфраструктурата во иднина да се коригираат и санираат и навистина да изградиме на еден начин модерни услови за живеење во рамки на целата територија на Република Македонија. Потоа следи 10-дневниот рок каде што локалните самоуправи треба да ги достават предлог проектите во целост со онаа пропратна документација како што се одобрение за градба и така натака до ресорните министерства и потоа почнува процесот на евалуација.